Zdravo. Kaži zdravo, bidi kulturna, zdravo, majku mu stara. Pa moram kaži zdravo. Da ne valak prolažam, ne ova televizija, ne vara da. Šalam, dečki zdravo, dobro došli u što jedno moje novo video. Danas se družimo s Olina Pelska. Ima policija. Lele, živi majka. Kada? Ima policija. Mi blendira, a ja nemam maska. E, znači ova je dečki pokazatel deka treba da nosite maska. Ja se zaborav, obično si nosa maska, evo Lina je primjerna. Ja sam sigurna što. Primjerna djevojka. Znači sve kim mu dojde i koliko je vidat kad ne sastanat. Ene ih. Lele, Stefana. Aj, tri. Dva. Ne me zastana. O, vidi kako merat. A ne merat, kako se stane kamion. Dobro. Што ќе правиме денеска со Лина? Значи како што гледате видеото со Марта, јас изгледа ќе станам автошкола, тоа е работава. И со инструктор ќе станам и изгледа треба да им дам шанса на младиве девојки да научат да возат. Еве Лина ќе ни раскаже на зината приказна зошто си уште нема возачка. Не, ти мене нема да ме научиш да возам прво. Што јас веќе знам да возам. Зашто немам положено? Не знам зашто немам положено. Колку пати имаш паднато? Два пати, а? Три пати имам паднато, ама за глупости. Сега. Како би Марта исто тоа кажа за глупости? Па за глупости. Значи глупости нема. Како си тие глупости? Како паѓате? Добро, од прва ретко кој положува. Значи стварно. Јас положив од прва. Па добро, ти си машко. Машко сум. Да. Да. Какви се тие стереотипи сега? Значи ти си машко. Дали тоа признаваш дека жена не е за кола? Не. Не признавам, пошто жена е можда некогаш и повеќе. Во кои ситуации? Жена возач, што е сите. Жена возач. И што има лошо? Дали ќе се убиеме Лина со тебе? Кажи. Не, нема да се убиеме. Само полиција да не застане, пошто немам возачка. Пошто позади нема. А, добро, ветуваш дека ако се дупнеме татко дека ќе плати све? Не. Како ви? Не, па твоја колат. Ајде, јас одлучив така да биде, да видиме дечи како ќе се поминеме со Лина Пеовска, пеачката. А има, а можеш ли вака да направиме предизвик после да пееш и да возиш во историја? Се можам ја. Еве ти ја изгасив да видам како ќе запалиш. Иначе колава не ми сперано 2 години. Веле пак ми е страф. Јас јам. Зашо втор пат го сте мој, втор пат јам трема. Ма нема зашто ти веќе. Како да не. Леле Лина, колку си ти уствари сака да за вакви работи. Ај стај пес. Уствари нема потреба. За тебе. Имаш шлем да станам. А зашто не се пуштава? Ете ти прва работа. Па нејќе! Нејќе! Беге. Абе, чекай се застани. Стварно. Знаеш да возиш? Знам да возам. Чека, може да седиш тоа. Лево! Е, така. Добро ти е? Да. Шо е левата? Не! Абе, не! Скочи! Кочи ме! Абе, како... Ове, знаеш да возиш озбук? Знам да возам, само не ја знам колава. Не можеш да трнеш брзина и да стиснеш кумтук. Оди колата така. Не, јас... Десета нора секоја треба да ти е на кочлица. Лина Пеовска! На кочлица. Абе, не е цети у кумтук, добро. Ај се, спушти ја се, ова. Добро. Држиш кочлица? Да. Ај. Леле, ова ќе е фаста. Ај, ќе го вратиме, ми го скрши. Чеки се, валје... Да, улер. Зашто улер? Се, ја прва ќе стреш. Ај прво глед лево, дали имаш коло? Има. Имаш камион, стој. Да, има, знам. Стој. Ај полека. Зашто не тргаме? Полека. Немој, не се плаши. Добро. До која брзина да возам, ај да кажи? Вози до слободно трета. До трета? Добро ме, добро. Лина, и ти се немој са толку брзо. Добро. И ти се лепиш многу десно, немај да се лепиш многу десно. Не се лепам многу десно. Сакам да не умрам. Жити се, кажи ми, кој ти чеша вака и сега сакам зашто си паднала на трета позина. Не. Не се лепам многу десно. Трет пат да паднеш, Лина Пеовска. Немој, ќе не удри кола, ќе не удри трактор, има позади нас кола. Добро, ама па? Да. Со брзинава? Не, ај дај газ. Газа? Нема бензин, аха, Факт ап. Значи, ако вака ме збориш, се деконцентрирам. Се деконцентрираш? Да, и може ќе завршиме у некоја нива. У нива? Да. Ај, ама... Не можеш така сега да возиш. Зашто спушташ десната рака доле? Значи, не се лепи, Лина. Значи, не се лепам! Дај газ. Газ. Дај... Не, а многу се лепиш, не се лепи. Не се лепам! Полека, ще бил мека полека. Добро. Добро, само не ти да се дераш. Немој, да, полека.
I zašto sada si padnala i kaži pak? E pa jeva, dobro vozam. Ma ne, ne se lipiš, ti što ima levo kola, dobro. Da što sam padnala, aj pušti muziku. Puštam, dobro, ne, to je problem, ali sakam da preživam za da slušam muzikata, ne možem... Kje, preživeš i samo ti fokusiraj se na muzikata. Imaš duka, desno, desno! Išo! Pa kja, dupneš gumata! Nema da... Patko ti poslije kje trebaš da plati. Abe, vozi, ajde. Dobro, be, dobro. Ej, treba se od tebe u grad. Znači, nemam vozač, kako kje položam, kje idemo u grad. Znači, dragi gledači, ova ne smije da go praktikujete zaradi to što kje fati policija da. I kje ve zastane. Nemojte da vozite bez voz... Lele, kamion, kamion, kamion. I što? I? Ej, mi sprska. Zašto pušti dvakvo? Ja spušti. Voda pušti. Ja spušti voda. Da. Ne pušti fjas voda. A be, aj vlezi desnom tuga. Zastani, koči, koči, koči. Aj, sad vtora, vtora, brzo, brzo, brzo. Aj, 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 aj. Ajde sam. Sivan! Sad ne znam kaj idem. E pa šo mi imaš? Abe, znaš da se vratiš u Rikvrc? Da. Aj da te vidim. O, tuka! Aj, a, ne na odolnica! Ne, ne, aj se ja sakam da vidim, da baš... Daj gas, čoveču, treta si u Nogornica! Dobro, ve, ne znam da li sakaš brzo da vozam. Le, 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 abe, zašto si u treta? Pa šo, inače vtori odpad padno, pošto brzo sam vozao. A, ide, policija. Ne. Šo? Abe. Ej, pa zastani se tuka, tuka vlezi polu levo. Može da vratiš u Rikvrt posle? Pa tuka? Kada ti, abe, kada ti ide, be? Pa tuka vlezi levo, mi kažem levo, desno. Desno, koči, koči, koči. Baga se, znači kje staješ u prva, lele, fucked up. Znači u prvi tamo kje otideš, ajde. Kao kje odiš, sa kočnica odiš? Pa ne idem sa kočnica. Kom pluki gas? Ajde, gas. Gas? Čekaj, malo se. Desno gas! Ama kočnica na koje puštam kje makvo? Kje mi jutri je na nazad? Pa zato gas kje daš? Odmah! Gas! Gas! Ah! Dobro, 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 polega. Lele, fucked up. Dobro, ušte mnogo malo se odi gas. Ušte mnogo, lele, ako imaš kola. Dobro, koči, koči. Ajde sa ste Rikvrc. Ajde, gas, gas. Lele, izgasi kola to tu. Ne možem me, više sam ženive. Ne. Zato si padnala, pojma nemaš. Nema znači, vrska. Znači, pojma nemaš od voze je kola. Koji ti dal kola da voziš? Ja si dal. Nema vrska dobro. Inače. Ajde, puna gas. Nikad ne su mi dala Rikvrt sa gas. Da. Nikad ne su mi dala Rikvrt sa gas. E, vaka vidiš sa kumplu, ja ga gas tisna. I ne ciku se deri. Dobro. Da li svađaš koliko vreme preći Rikvrt na ovakvu streke, a ne ti da autobus? Pa nema da mi da normalno nekak ima čeka. Čekaj malce, kako nisi udala Rikvrt nikad? Ne, su mu udala Rikvrt, suko samo sa kumplu. Si udala, le, ale, stavi vtora, Berlina. Samo sa kumplu. Mi je iskrši kolata, Berlina, ver, Marta je bolje od tebe. Ne. Fakt, tam ste i dvete u pičku, mate. Pazi se. Znači ti si sposobna samo na prav pad da vodiš, znači ti zada samo jedna zadača, sreći grad što li te pušti. Ima luge napred, znači kje treba... Malce levo. Kaka? Nema, ima, nema. Lele, ne gleda, pazi. I što ako ne gleda? Sega, ovo je mnogo bitan moment. Sega si na glavnu ulicu, vozi sam malce pravo. Aha. Vozi malce dobro. Pravo. Znači, ne tu kada zastaneš, dobro. Zastani pravo. Dobro. Sada od leva strana treba vidiš da li ima kola, tako? Da. Kao kje viško zastana, nema kje još od njega gledaš. Dosta. Lele, ajde. Dobro. Ne, ne, kamion ima. Do sada kje otidem, ajde, staj prvo. Levo idem? Staj prvo, ali ko je levo, desno idi. A, pa to. U stvari, da, levo. Bile. Ajde. Ima kola še mislim. Da. Ajde da pijeme nešto. Ajde. Pa ti kaži mi kaj si, sakam da znam. Mnogo desno ideš, čovaj, evo žal. Lele, sada ću druga telefon. Sada kao treba da pijam? Da. Sam veš, bel des, sam stres, više se niko pente. Ja sam tasko dva. A ti oči kao dijamant, sve da tvoj mrak demo. Skrat puno gaz da stignu. Ej, ala! Što mrta pa ne znam ti si ne valja. Šta? Na spade tvoja sam, od tebe još gore sam. Kaj sam pisa glas? Ovo gubi me, ti si ne valja. Kaj na spade tvoja sam, od tebe još gore sam. Ja se tu gubi me, ti si ne valja. Ove, kaj od tebe? Abe, ozbiljno si čovjek što praviš? Ej, aj nam, ali osumne se voziš. Ne vozam osumne se. Prestar, Jovan, nema da ga opuštiš da ga vozam osumne se. Ima osumne se voziš. Dobro, nema abe, tako da. Vlaga me, vlaga me. Test, levo, levo, Lina. Znam, ali te molim. Abe, žimio majka, abe, čovjek ti svađa šopri se, lupaš u trotoar tri pati. Ne. Lele, Krista kje sluša me. Te molim poleka, poleka. Dobra, evo, može ovako? I aj poleka samo. Znači, ne tuku sa deri. Namrno stakneš na trotoar. Ej, abe, tuka znaš da ima policija? Stefan, ajde da se premestime. Dobro, dobro, dobro. Ajde da se premestim. Ne, vozi pravo, ajde. Ama mnogo se lepiš desno čak. Dobro. Normalno policija kje ne zastane tako. Dobro. Abe, ma stvarno bilje kje napravim. Kaj imaš policija? Go prvo smelicu.
Леве, не сум залепена! Аби, знаеш дека од оваа страна, аби да не го поредов на полицајца? Не, не знам, Стефан, ја не идам у град. Ама, да, право си. Ај, ај тука долу, долу ти беше ми се. Не, абе, не можеш за е, полиција, ма застани. Каде? Застани, застани. Добро, тука, застани. Тука, тука полудесно. Добро, добро. Полиција ма ке не застани. Добро. Добро полудесно. Трај гледачи, добро бе, всеа. Не можеш у трета да застанеш, човек, ја забораваш брзината. Не ја заборавам. Ај се стај у прва. Ај изгаси ја колата. Значи, добро бе, Стефан. Може е, да ми кажеш савак, дали ти да си инструктор би се пуштила сама да себе си? Да, да, затоа што јас прво, која полагам, не возам толку брзо. И сега не возам брзо. Значи, ти изгаси колата на да, затоа што стиснав. А замисли да те пуштат му град. Никад не ми изгасила значи, колата. Тој што ќе ти даде тебе возачка треба да го тепаме. Не. Дали си ти свесна? Значи, тој треба да се линчува. Ај, упали ја колата сега. Добре. Ај, влези тука десно. Леле, Стефан. Ај. Добро, ајде. Абе, шо правиш се? Зашо кочиш? Каде го даваш шмигавец? Леле, ако не давам шмигавец, ќе ми кажеш зашто не сум дала шмигавец? Што сакаш? Врти лево се, врти лево. Не ја враќај, врти таму негде. Каде? У пизду материну. Абе, цел парки ќе празе, Мелина. Каде ви сте? Тука, тука, лево. Застани се. Абе... Да свртам? Тука. И како за крај. Та молам, покажи ми Риквертс. Риквертс? Е, сеја ќе видиш. Ај. Риквертс, како е? Значи, пуна лева, бам, бам. Е, па, е, не кеш, бам, бам. Сотвенци. Ај се, Риквертс, оди. Ај, ај, Риквертс. Е, ама, зашто иде право, ба? Ама, одма треба да контролираш. Дај Риквертс, е, така. Ај се, Риквертс. Ама, тебе не ти е така, добро. А, тебе како ти е? Не, па, добро, се, јас не знам кола. Абе, позади не гледаш. Гледам, од тука гледам. Ај се, стај прве и изгаси колата. Значи, морам да кажам нешто. Јас тебе не ти трга колата со кумплот. Која кола трга со кумплот? Да тргнеш по лека. Па ти трга у долница колата, кога си, а не можеш да тргнеш... Преска, преска, која бевме у горница со кумплот, ти тргна колата надолу. Да. Па логично. Па да, ама пример тука морам... А тебе ти тргна морам... у горница со кумплот нагоре? Не, за да идам на... Мала го нема ни у Београду. Со колава за да идеш назад треба газ да даш. Така? Назад идеш треба газ да даеш. Газ да... За да ти тргне назад треба газ да даеш во колава. Добро. А таа ја примерива на мајка ми колата, јас која возам во Риквертс, само со кумплук возам. Не стискам газ. А, ти од модерните коли имаш, па затоа нема да положиш никош. Ние селјаците сучавме со коли што се гасат, а вие се буржуазија. И затоа ми изгаси. Значи тоа не е, да, грешка е, ама не е до мене. Значи, до колата. На прав пат, во рокот кога снимам 15 минути, јас немаш да те пуштам. Да, заради тоа што узев брзо! Мојата прогноза е... Кои се другите квалитети за да те пуштам? Сега, ну, значи... Не е точно! Кажи ми дека убаво возам, пошто три пати по да се апелам! Запи ми ја македонско девојче, ки ти кажа. Македонско девојче, китка шарена... Ке се научиш ли да возиш некогаш ти лина? Дали има возачи на овој свет? Стани, сабеш до дома да возам. Не. Чао, тички, лайк и сабскрајб да ставите. Чао. All I wanna do is just flex. Big body thing, I've sex. No phone calls, just text.